Девет проекти во 8 општини од југоистокот се опфатени со програмата за рамномерен регионален развој. Обезбедени се 46 милиони денари преку бирото на рамномерен регионален развој со вкупно учество на општините. Овој буџет ке изнесува 54 милиони денари. Програмата предвидува реализација на 29 развојни проекти во 8-те плански региони на Македонија во вкупен износ од над 422 милиони денари. Во пресрет на подпишувањето на договорите што се случи деновиве, вице-премиерот Битичи изрази задоволство што се пристапува кон финализирање на одлуката на владата за финансирање на проекти за развој на планските региони за 2022 година. Целта е развој на нашата земја и се надевам дека овие средства, кои денес ке бидат распределени за секој поединечен проект, ке бидат максимално одговорно и свесно искористени. Истакна Битики. Тој им посака успех на носителите на проектите и изрази уверување дека Бирото за регионален развој доследно ке го следи процесот на нивна реализација. Концептот на рамномерен регионален развој предвидува континуирана финансиска поддршка на државата и висок степен на координација помеѓу министерствата, донаторите, засегнатите страни на регионално и на локално ниво. Политиката за рамномерен регионален развој е високо позиционирана меѓу приоритетите на владата, велат оттаму, а нејзина цел е подобрување на благосостојбата на регионите, намалување на регионалните нерамномерности и подобрување на квалитетот на живење на граѓаните преку остварување рамномерен и одржлив развој на целата територија на државата.